efekt na луѓето во зависност или додека возите дали слушате рок, техно или овие што слушаат турбо фолк може да ги кренат рацете да го пуштат воланот и опасно е по вако по безбедноста на сообраќајот. Значи прашањето беше до кога ќе се тркаат пример два стројка со кетка друга господине. Да, јас мислам дека акутен проблем во јавниот превоз е моментално што немаме уреден и единствен возен ред, каде што ќе имаме синхронизација на возилата и на приватниот превоз и на возилата од јавното предпријатие. Во случајов, за жал, таков како што е, губиме ние, губат и тие, значи полупразнени се автобусите, неисплатливо е на работсмена екзистенција, еве, ЈСП, благодарение на разбирањето на владата, добива одредени донации во автобуси, субвенции, може би од градот, и е погломазно предпријатие со многу поголеми трошоци. Меѓутоа и ние нормално работиме на економски принципи и многу е важно да капацитетот на возилото се исполни и да е тоа економски исплатливо. Меѓутоа, како што кажав, се додека не се тоа уреди во превозот, ќе имаме таа што ја вие нарекувате и така е, трка по патници. Бидејќи секој... Како го решила тоа, господине Николов? Значи, во моментов во градот се подготвува еден проект за воведување на единствен тарифен систем, односно систем на платење по километар, за кој што и ЈСП и приватните превозници би навлегле во еден регулиран систем. Со оглед дека е минимална разликата, но сепак постои разлика во карти. Како би го надминале тоа? Што би им понудиле вие за да ги примамите? Идејата во иднина е, се надевам дека овој проект ќе биде реализиран најверојатно наредната година. Треба време да бидеме реални, треба време да овој проект се реализира. Значи, идејата е да истиот билет важи и кај нас, и кај приватните превозници. А едноставно градот Скопје ги собира приходите и подоцна ги плаќа превозниците, ЈСП и приватните превозници по остварен километар. На тој начин тој систем функционира во Софија и во Белград, се надевам дека во следните година до две ќе биде воведен и кај нас и ќе ги реши сите овие проблеми, нема да има тркање помеѓу нашите автобуси, а патникот едноставно него нема да го интересира дали е приватен или е така наречен државен, односно да на автобус на ЈСП, туку едноставно ќе си го чека само потребниот број. Потребниот број, но ќе се поклопат со дел од станиците. Што правиме тогаш? Значи, за проектот што говори директорот на ЈСП, таму е све синхронизирано. Значи, плаќањето по километар подразбира синхронизиран превоз. Автобусите без разлика од кое предпријатие се, од каде доаѓаат, имаат утврден возен ред кој што треба се движат и синхронизацијата оди по изследењето на автобусите според утврден термин, односно според потребите на граѓаните. Во тие услови, значи, градот веќе ќе го многу повеќе боли дали ќе плаќа, не знам, таму илјадници километри непотребно повеќе или ќе го направи тоа да биде оптимално според барањето на граѓаните. Овој проект за превозниците е добар, прифатлив. Ние најдовме, да кажам, заеднички ставови тука и е многу квалитетно изработен. Јас ќе би било за жалење ако навистина се чека толку колку што спомна директорот на ЈСП година две, јас би рекол дека час поскоро тоа би требало да се реализира, бидејќи навистина состојбите од економски аспект се полоши и полоши од ден на ден. Јавниот превоз во принцип според цените кои што ги има, а треба да ги има ниски заради да биде подостапен на граѓаните, мора да е субвенциониран без разлика дали тоа ќе биде градот, државата, институции, дали тоа ќе биде на некој друг смислен начин според загадувачите или не знам, тоа имам многу примери во светот каде што е така да во најголем број случаи градови јавниот превоз е субвенциониран секаде. Имате ли некоја бројка, некој истражување колку грубо во просек ете се возат со приватен, на колку сто со ЈСП автобус? Значи има неколку истражувања, меѓутоа не можам да кажам дека тие се релевантни. Значи конкретни податоци немаме.
Имаше студија направена од факултетот во Битола, дека 17% од средношколците се возат со приватните превозници, останатите со автобусите на ЈСП. Мислам дека и приватните превозници правеле своји студии, каде што кажува дека 30% од пациентниците се возат со нивните автобуси, значи сега за сега нема конкретна анализа која што би можеле да кажеме дека е официјална и дека тоа е така. 13%. Така, има предпоставки, значи за конкретни податоци со воведувањето на системот за електронска наплата и следењето на автобусите, апсолутно сите дилеми ќе бидат решени. И баш уште еднаш ќе кажам, многу ми е жал што веќе повеќе од 3 години се трудиме да го воведеме тоа за да ги добиеме тие статистички одговори и да немаме калкулации, ово е вака, ово е онака, значи многу конкретни бројки се и за жал се уште не профункционира тоа за да можеме да говориме со екзактни бројки, кои што се непоколебливи, значи тие се фактички. Јас чекам на вас за да го оставам автомобилот дома да почнам да се возам со јавен превоз. Ние би биле пресекни кога би го постигнале тој момент, значи тоа ќе се одразува на сообраќајниците, еве што спомнавме на почетокот на емисијата, сообраќајот се средува полека во градот Скопје, значи имаме солидно проширување на сообраќајниците и има сериозни предуслови, значи прв пат после не знам колку години еве институциите, владата се вклучува во помош на јавниот превоз, без разлика што во моментов тоа е кај јавното предпријатие, меѓутоа ние како граѓани не може да бидеме незадоволни ако гледаме дека одредени работи се средува. Така да мислам дека ако се продолжи со овој интензитет, многу брзо може да се пофалиме дека ќе имаме навистина современ јавен превоз во градското. Вие сега сте во некоја си економска криза. Колку тежите, колку тежи слобода превоз како бизнис во според вас со ЈСП, колку помалку тежи? Па, еве, зборевме ние, веројатно се работи за некои помеѓу 20-30% од она што ние го зафаќаме од превозот во град Скопје, наспрот и ЈСП. Со тоа сакам да дополнам, само се извинувам. Во случајот кај приватните превозници е тоа што сосема на поинаков начин се одржува, тоа се работи, за разлика од јавното сообраќајно предпријатие, кој што кажав еден гломазен систем, кој што е со сите структури, додека кај нас е тоа повеќе или помалку семејни бизнеси, каде што возачот е и воедно и го поправа автобусот, дома се чисти и така натаму, да. Така да практично на таа заштеда се живе во моментов. Се надеваме дека работите ќе се сменат и дека нормално ќе сето тоа ќе профункционира на еден уреден начин, каде што ќе се средува се во одредени бази, како што е во секаде во јавниот превоз. Дека ЈСП, колку тежи вашиот бизнес, ако можам така да го наречам? Нашите вкупни приходи се околу 1 милијарда денари на годишно ниво. Добро. Така што, значи, колку 17 милиони евра. Меѓутоа, поинтересно прашање беше тоа кога вие ќе почнете да се возите со нашите услуги. Значи, не знам точно вие каде живеете, ако може само да кажете. Во близина на телевизијата. Значи, вие нема да се возите, меѓутоа, јас секојдневно добивам имејлови, SMS пораки од патници кои што досега се возале со автомобили, а сега почнале да се возат со нашите автобуси. Конкретно, се овде малку незгодно, меѓутоа, деканот на економскиот факултет на American College ми испрати порака дека почнала да се оди на работа со Седмица, затоа што Седмицата одела од Тафталеџи и поминувала покрај Трета македонска бригада, била чиста културна фина и сега веќе го оставила автомобилот затоа што немала каде да се паркира, а со автобус се стигнала на време. Така. Јас можам да ви се заблагодарам, се надевам дека нема и толку да се издолжи таа одлука, односно моја одлука да се возам со ЈСП или пак со некој од приватните автобуси, можеби со господинот Саша. Ви благодариме и вас на поканата, па се гледаме во некоја следна прилика. А сите ви останете на фреквенцијата на АБ канал. Знаете, следната среда, 20 часот и 20 минути. Извадете ги розивите очила и погледнете ги сите бои на денешницата. Извадете го трнот од вашето око.